Печат трубите во Малешевијата најавуваат 4 жешки вечери во Малото Пехчево. Петото издание на фестивалот на дувачки оркестри стартуваше синоќа и донесе гости од цела Македонија, но и од соседна Србија и Бугарија. Имаме многу гости. Од секаде. Од Скопје, Битола, Охрид. Сека година ни е многу убаво. Тие денове не расположува. Да Канечани се допаде, убаво е. Драго ми е че сум тука и таја година. И да видиме како секоја година се развива овој фестивал. Лани бев за прв пат и многу ми се допадна. А со Пехчево соработуваме. Знаете, ние од другата страна на Малешевијата имаме сличен фестивал. Малешево пее и секогаш користиме вакви прилики да размениме искуства и да ја продлабочиме соработката. На поддршка на фолклора, етнографијата на фестивалот започна со традиционалното дефиле на мажоретките од Благоевград и дувачкиот оркестар од Сандански, а на сцената на отворено се редеа настапите на учесниците меѓу нив и на танец. Кулминацијата на вечерта ја направи дувачкиот оркестар од Србија Бразбенд, многукратен победник на Гуча. Великим задоволством на петом. Со големо задоволство настапуваме на петото издание на фестивалот на трубата во Пехчево. Бидејќи знаеме дека Македонија е јака трубачка сила, со желба да биде уште подобра и имаме големо задоволство што на граѓаните од Македонија ќе представиме нашата интернационална програма со која бевме во Италија, Шпанија, Хрватска и Словенија. Се надевам дека ќе бидеме овде и наредните години. Местото е прекрасно и се надевам дека секоја година ќе се гледам. Сваки година вако да се видимо. Без звукот на трубите нема прослава во Малешевијата. Оваа традиција Пехчево успеа да ја спакува како туристичка понуда од регионот, која ќе донесе и економски бенефит за локалната економија. Во нашиот крај од постаро време имало виртуози кои што свиреле на труба на овие блех оркестри и крајот беше познат по тоа. И така најдовме еден интересен начин да бидеме уникатни во државата и овој фестивал е уникатен, единствен во Република Македонија, со тоа може да се пофалиме. Финалната вечер на фестивалот е на Павловден, празникот на градот, која ќе биде организиран и традиционалниот сајм на ракотворби, а над преварувачкиот дел и прогласувањето на победниците, кои ќе имаат директен настап на Гуча, ќе се случува на Павловден, доцна вечерта.